Пријава од полицијата ќе добие 33-годишен жител на Кочани, затоа што се однесувал непристојно и насилно кон полициска службеничка која извршувала работна задача. При тоа не е наведена причината за таквата постапка на лицето, поради што полицијата била принудена и да го приведе. Според официјалното известување од Секторот за внатрешни работи, во вторникот околу 13 часот и 55 минути во централното градско подрачје на Кочани, на улицата ВМРО, во близина на локацијата Триаголник, полициска службеничка при вршење работи од областа на безбедноста била физички нападната од 33-годишниот Г.Ј. од Кочани. При тоа, тој прво почнал да ја навредува и омаловажува, а потоа и ја турнал, од што таа се здобила со телесна повреда. Со помош од колегите на полицајката, лицето било приведено на информативен разговор во полициската станица во Кочани. Поради насилничкото однесување, од полицијата велат дека против Кочанецот ќе биде поднесена соодветна кривична пријава до јавното обвинителство.